Најдоцна до март со телефони од двата мобилни оператори ќе може да се плаќа во градските автобуси. Се поедноставува и процедурата за плаќање преку телефон. Тоа ќе биде едноставно преку бирање на бројот 185. Од ЈСП уште еднаш апелираат да не се фрлаат неперсонализираните картички, туку да се надополнуваат. Картичките со цена од 150 денари, според одлуката на Советот на град Скопје, се продаваат со две гратис возења. Отишме на чекор каде што наместо двете гратис возења ќе ставиме пет, кои што ќе траат само во јануар месец, една кампања која спроведувавме, од која што профитираат и бенефит имаат оние кои што користат нашата услуга. Картички има во продажните места на ЈСП, овластените дистрибутери, како и во градските автобуси. Мал проблем се појавил на почетокот на месецот заради големата побарувачка. 30.000 од нив се продадоа, односно за наша среќа, се продадоа само во првите три дена на јануар месец, при што напоменувам дека двата дена, неделата и понеделникот, 1 и 2 јануар, беа неработни денови. Ова е една ситуација, еден факт, која што не можевме да ја очекуваме, нити можевме да ја направиме врз основа на анализите од продадените картички во претходната година, од кога почнавме да ги продаваме. Ќе бидат отворени уште 30-тина нови продажни места за надополнување на картичките, а ЈСП работи и на системот кој ќе овозможи надополнување по електронски пат од дома.